Од новата учебна година за прв пат образовни асистенти ќе има и во средните училишта, благодарение на законското решение предложено од владата, појаснуваат од ВМРО-ДПМНЕ, откако денес од СДСМ критикуваа за партизираност на образовните асистенти за дечињата со попреченост и побараа ревизија на огласот. Со промени во правилниците, Јаневска го поништи значењето на работното искуство, обуките, знаењето и отвори врата за политички вработувања. Ова е најгруб пример на партизација на образованието на сметка на најранливите. Реагираат од СДСМ. Ангажирањето е транспарентно и не го врши МОН, туку самите училишта со ресурсни центри, дел од кои беа поставени таму од СДС. Асистентите се ангажираат на определено време, според реалните потреби пријавени од родителите и секоја година аплицираат повторно. СДС постојано задира ранливи теми и со лажни вести предизвикува вознемиреност, но тоа нема да помине. Велат од ВМРО-ДПМНЕ. СДСМ ја обвини министерката за образование Весна Јаневска дека направила хаос со образовните асистенти на штета на децата со попреченост.